Usted con el doctorado. Никогаш не се случило да прескокне. Треба да се лекува. Туберкулозата кај Босилка бргу напреднала. Има уште нешто, докторе. За лекување требаат пари. А Митра ги нема. Каде, Петре? На играње. Уште два дена, после почнуваме случај. Дај му ги на учителот. Речи му баба ти ги праќа да ми купиш книги и тетрадки. Утре заутре ќе одам град и ги добиеш книгите пред да почне учебната година. Не. Нема да ми купуваш учебници. Јас те најдам стари. Ќе бидат за Босилка, за лекување. Каде? Некаш на недвазалци. Не ми се јаде. Ќе одам на река, по риби. Немој да се задржуваш многу. Како да се готви невреме. Што ти е, Лиса? И ти како да имаш нешто да ми кажеш? Еј! Земете ни на сплавот! Да се превереме, ќе има големо невреме. Thank you.
Борете се цврсто за склавот! Ако не однесе до страшникот, ќе се удавиме. А и склавот ќе се распадне. Thank you.
мајстрека. Одиме по реката. Одиме по реката. Thank you.
го со тебе, бато Стојанчо, не може што да се плаши. Ние се спасиви. Ама Петре... Изгледа ги однела пустината. Тешко дека се спасиле. Луѓе дрво од сплавот! Луѓе, елате ваму! Повино! Значи, не издржав сплавот. Овде се растури. Да не губиме надеж. Да продолжиме со барање. Безнадежно. Ја знам рекава. Ги познавам брзаците. Немаш спас оди. Луѓево се уште ги нема да се вратат. Се уште бараат. Нека бараат. Само да ги најдат. Да ги најдат. Сите мажи отидоа на река. Пребаруваат. А ние? Ами ние зошто останавме овде? Не. Не ме фаќа место. Место не ме држи. Само така не идат. Знам дека ќе се вратат. Ама на мојот Петре, кога ќе си дојде, ќе му ги истрегнам ушите. Никогаш не сум го сторила тоа досега. Ама овој пат, убаво ќе му ги вцрвам.
Ќе треба да побараме за солниште. Не ќе можеме цела ноќ да останеме на отворено. Нашла за солништо. Е, да можехме да запалиме и огън. Мене ми студи. Бусилки има огън. Очите ми се затвораат. Ќе заспием. Не треба да спиеме сите. Ќе не бараат од целото. Може би ќе помине некој во близина. Едниот ќе спие, а другиот на стража. Легни ти прв. Мене не ми се спие. Ме клука раката. Шината. Утре в село баба ти ќе намести. Таа се разбира од шината. Пак се спрема да бе. Рати ми ја куклата. Рати ми ја куклата. Любопитни. Сакаат да видат кој дошол во нивното царство. Thank you.
гори от температура. Се плашам дека ќе умре. Македонска радио телевизија.